Работен состанок со цел да се запознаат учениците, членови на младинската организација од двете средни училишта се одржа денеска во просториите на Средното општинско училиште Љупчо Сантов. На состанокот учениците разговараа за проектите кои досега се реализирани и започнување и планирање на заеднички проекти. Присутни на состанокот беа председателите на младинските организации од двете средни училишта од општина Кочани. Во рамките на овој проект имаме неколку точки на дневен ред за тоа како функционира младинската организација во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, како организација со која што повеќе години функционират и ја ни пренесува дел од искуството кој што ги имаат во функционирањето на младинската организација. Ни кажа дел од проектите кои што ги има организирано ова учебна година. Истото тоа беше направено и од наша страна, ги спомнавме повеќето хуманитарни акции, донации, започнувањето на проекти на школото како што е новинарско, како што е училишен весник. Се надеваме на понатамошна наша заедничка соработка. Дел од нашите проекти кои што заеднички ги спроведуваме се хуманитарни настани, размена на ученици во нашето училиште и нивното училиште, т.е. присуство на часови. Спомнавме нешто за забава на крај на учебната година. Такви состаноци се од голема кори за средношколците и со ова се очекува да продолжи соработката помеѓу овие две средни училишта.